Во ова видео, во неколку лесни чекори ќе ви покажеме како да го нагодите вашиот Adobe Acrobat Reader DC за електронски да ги потпишувате вашите документи. Прво отворете го Adobe Reader DC, а потоа од менито изберете ја опцијата Edit, Preferences. Од новиот прозорец кликнете на копчето Signatures и под Creation and Appearances одберете More. Тука прво проверете дали е вклучена опцијата Signature Revocation Status и доколку не е, штиклирајте ја. Доколку сакате да го нагодите изгледот на вашиот потпис и да креирате различни потписи за различна намена, кликнете на копчето New. За некои од нив можете да обезбедите поголемо ниво на детали. Можете да вклучите слика од вашиот скениран својрачен потпис, логото на вашата компанија или фотографија. Во полето Title напишете го називот на потписот што го креирате и кликнете ОК. Вашиот потпис ќе се појави во листата. За потврда, повторно кликнете ОК. Од овој прозорец, кај опцијата Verification, одберете More. Вклучете ја опцијата за интеграција со Windows Certificate Store, кликнете ОК и повторно ОК. Со ова го завршивте нагодувањето на вашиот електронски потпис. Во продолжение на ова видео ќе ви демонстрираме како се потпишува документ во PDF. Прво, отворете го документот во PDF што сакате да го потпишете. Кај опцијата Tools, изберете ја иконата Certificates, а потоа Digitally Sign и кликнете ОК. Потоа со курсорот одберете го местото и полето каде што треба да го потпишете документот. Откако ќе го направите ова, одберете го вашиот сертификат издаден од Телеком, а потоа одберете го вашиот претходно креиран потпис и кликнете Sign. Внесете го пинот и зачувајте го потпишаниот документ. Доколку сакате да го проверите, со левиот клик на глувчето погледнете ги деталите. Потпишувајте ги вашите документи електронски и олеснете ја вашата секојдневна работа со услугите на Телеком.